се разбуди висувате дека сум ја разбрал смислата на животот. Срцето ми запре. Ти го служиш срцето? Служи. Aufmachen! Зорен! Ама ти кажам дека германците спремаат рација на евреите. Новиот македонски филм «Ослободување на Скопје» во режија на таткото и синот Ради Данило Шарбеджија имаше светската премиера во Пула во рамките на 53-тиот Пулски филмски фестивал, де нови ве беше пуштен и трейлерот за филмот «Големата и сензационална драма на Душан Јовановиќ», по која се направени неколку театарски представи во Белград, Загреб, Скопје, Сараев и во Љубљана, а која ја виде и публиката ни светот, кога ја работеше Љубиша Ристич, а Раде Шарбеджија играше во неа. Главниот лик во оваа приказна е Зоран, 8-годишно момче, и низ неговите очи се прикажуваат суровите сцени на војната, сликите на сиромаштијата и страдањата за време на окупираното Скопје. Се живо и диво. Го третавме германецот и брат. Сака да работам кај него. Ке плати нешто? Љубовта што е опишана во филмот е многу загадочна. Намерно не сакав да развијам вистинска љубовна мелодрамска приказна, бидејќи не мора се да се објасни до крај и мислам дека така е поинтересно. Истакна Раде Шарбеджија, неговиот син Данило, за хрватските медиуми, изјави дека за него Македонија е фасцинантна земја и поради живописните бои многу инспиративна за снимање. Со оглед дека Скопје значајно се изменило во годините, во филмот Битола послужи како Скопје. Овој проект е македонско-хрватско-финска копродукција, а е поддржан од Европскиот филмски фонд за копродукции Евроимаж. Главната улога во филмот ја игра 11-годишниот Давид Тодоровски, кој дебитира во овој филм, а покрај него настапуваат актерите Силвија Стојановска, Раде Шарбеджија, Мико Ноусаинен, Небојша Глоговац, Петар Мирчевски, Јари Вирман, Дејан Лилич, Денис Абдула и Аксел Мехмет. Сценариото е на Душан Јовановиќ и на Раде Шарбеджија, а во една фаза на филмот на него работел и Живен Павловиќ. Режисерот и косценарист Шарбеджија играше во изведбата на текстот за истоимената драмска представа во Загреб во 1970-та година. Директор на фотографија е Дејан Димески, а Владко Стефановски е автор на музиката за филмот. Продуценти се Роберт Насков, Горјан Тозија, Владимир Анастасов и Игор Нола. Филмот е сниман во Велес, Битола и во Скопје. Македонската публика ќе има можност да го види филмот во септември на фестивалот Браќа Манаки во Битола. Немај веќе да работиш като игромар. Ей, бе, кај ти бак!